За Смилковското езеро исто велевте дека ќе се дознае целата вистина. Дури родителите ве повикуваат после судење, кога ќе завршеа оние во повторената постапка. И не видовме ништо. Тогаш се отвори повторена постапка. Имаше едно лице ослободено. Уште еднаш, така. И другите беа. Целата постапка се водеше, да, и се утврдија доказите. Таму имаме пресуда со сите докази кои што ги има, така да. Но суштината на нештото не е променета. Никаква дилема. Никаква дилема нема во однос. Па кој кажал дека ќе биде променета? Има информација некој што дал дека ќе биде променета состојбата во однос на Па ако некој излезе на пресконференција и каже дека суштината на нештото е друга, односно дека ќе се дознае целата вистина, јавноста цела смета дека тоа што е пресудено и дека тие не се виновниците што се во затвор, ќе биде вистина. Тоа не било на пресконференција, дека тие што се во затвор не се виновниците. Тоа го утврдува судот. И затоа се обнови целата постапка на основа на тие. Ќе ми дозволите? Како? Да. Значи, сите докази кои што ги имало. Овдека пишува вака, што јавноста не може да прочита, да, ова е за Дојче Веле, вели: Заев, осудените за Смилковско езеро се невини. Не, гледате што вика, значи, лидерот на СДСМ Заев вели дека вистината за случајот Смилковско може да предизвика судири. Не, новинарскиот, Ајде да го најдеме делот со невини. Новинарскиот наслов е една работа. Да. Вие можете да ставите наслов како кој би ја продал веста. Седумината етнички Албанци кои се осудени за случајот Смилковско езеро се невини, вели лидерот на СДСМ Зоран Заев во интервју за весникот Ди Цајт. Не знам ја дали е изјавата таква. Јас ви кажувам дека А ако немало реакција тогаш до сега? Се објави тогаш во тој момент дека постојат дел од прислушкуваните разговори кои што беа предадени.